Утрово во нашата општа градска болница во Прилеп се роди првото женско дете оваа година, во 2019 година. Сакам да им честитам на родителите, посебно на мајката, за ова второ по ред женско дете што го има во нивното семејство. Сакам да им посакам добро здравје, среќа, радост во новата 2019 година. И ова нека биде почеток на новата 2019 година за берекет и успешност на нашата болница и нашата општина воопшто. Да. Првото бебе родено во нашата болница во 12:05 е женско дете, 4 кила, здраво, во добра општа состојба, исто како и неговата мајка. Јас сум Андријана Кедиуска, мајка на првото родено бебе во новата година и многу сум среќна, благодарна до целиот тим на болницата и најмногу до докторот Оропан и до сите. И пресреќна сум. Поубаво нешто, подобар поклон од овој не можев да добијам во новата година. Како ќе се вика ќеркичката? Ива. Ива? Да. Кедиовска. Второ дете ваше? Второ дете, да. Колку години имате вие? 4 килограми, 35. Супер. Среќно. Поминав со лесно, супер, детето е здраво, живо, се е во ред.